Почитувани, Благој Бочварски вчера призна дека Зоран Сајав и СДСМ лажеле кога велеа дека е промашена трасата за автопатот Кичево-Охрид. Зоран Заев и СДСМ три години свесно ја манипулираа јавноста дека наводно била промашена трасата, притоа ширејќи лажни вести. Власта, Зоран Заев и СДСМ лажеа дека е промашена трасата и на тој начин, без тендер за анекс на договор за градба, испумпаа нови над 180 милиони евра од буџетот на државата. Три години власта ја стопираше изградбата на автопатот Кичево-Охрид. Три години изговор за неработа им беше дека била утната трасата. За на крај да се задолжат нови 180 милиони евра на штета на граѓаните. Три години автопатот Кичево-Охрид не е мрднат од мртва точка. Како е оставен во времето на ВМРО-ДПМНЕ, така е и сега. Почитувани, Зоран Заев е најголемиот измамник во Македонија. Зоран Заев лажеше и манипулираше. Три години свесно ја труеше јавноста со лажни вести и тој и неговата влада. Зоран Заев својата кампања во 2016 година ја темелеше на лажни вести и лажни ветувања. Три години подоцна, Заев не ја смени својата реторика. Три години подоцна, Зоран Заев повторно мисли дека со лажни вести и лаги ќе ја манипулира јавноста. Почитувани, доаѓа времето за одговорност за сите лаги и за сите манипулации. На 12 април граѓаните ќе го казнат Зоран Заев, ќе го казнат СДСМ за сите лаги, сета стагнација и сиот криминал. Доаѓа време за обнова на Македонија. Ви благодарам.